Radio Vizija ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Фото, ние тоа гледаме на нашите фудбалски терени, каде што, иако да речеме во македонската репрезентација играат албанци, македонските навивачи се изразуваат со погодни зборови кон албанците, иако тие албанци носат некојаш и победа за Македонија. И од друга страна, албанците навиваат за Албани, иако во македонската репрезентација има албанци. Мислам дека ова е резултат на недозреани процеси и мислам дека треба да помине време, луѓето да се навикнат на овие, да, тоа да стане нормалност, а не да се гледа како нешто несекодневно, бидејќи во моментов е несекодневно. И да не забораваме дека во македонската репрезентација албански фудбалери има во поскоро време. Значи пред години немаше ни еден или имаше само еден со исклучок и може би треба време тоа да се ствари, како што и за другите работи требаше време, и се надам дека тоа може да се направи. И мислам дека спортот има голема улога во овој процес и јас навистина им честитам на сите македонски селектори кои што покажуваат поголема зрелост од, да речеме, некои други институции кои што се токму за тоа наменети да промовираат заедништво. Ноќен експрес на канал 77.